Големината на Македонија и на македонците е навистина многу непозната. Вистинска среќа е што постојат достојни луѓе кои ги откриле корените и самите си ја довериле мисијата да ги пренесуваат големите тајни и мистерии. Јас лично стојам, сега нека ме прават луд, нека, јас лично стојам на тоа дека Аристотел е македонец. Прееска читав една вест од Јужна Африка, некој од дипломатијата Кирил се вика. Јужноафриканец. Ние имаме, на пример, истражени конкретни податоци, ноторни факти, дека апостолот Лука има македонско потекло. Самиот Христос Спасителот е од оваа македонска земја. Освен што се обелодонуваат историски вистини со нивната сериозна и сеопфатна наобразба, умешно ги разрешуваат и најакутните регионални проблеми, како што е убиството во Белград. Дури за тоа не е ни потребна диплома, туку прст на чело, за да се сфати дека се работи за кемтрејлери. ЦИА испушта неуроагенси кои ги ресетираат мозоците. Затоа внимание кога се шета, оти злите прскачи демнеат. Дали е можно да се исфрли таква субстанца хемиска која што ќе влијае врз луѓето? Апсолутно. Сосема доволно е да ти испрскаат алуминиум хлорид, да ти испрскаат бариум сулфат, бариум алуминиум сулфат. Завршена работа. Додека тие се занимаваат со вакви будалаштини, ние сме цврсти, свој на своето и постојано се уверуваме во нивната ограниченост и неподобност. Тие може и на некоја планета живот да организираат, ама никогаш не ќе знаеле што е вкус, ако Мирка не му се јавила на Киро, а тој и кажал која е тајната на успехот. О, вика, летен пинџур. И јас сега му давам рецепта. Пиперки ќе толчиш, ќе попечеш патлиџан, водар. Човек, седам со шефот на дипломатија британска империја. На Пакс Британика. Абе, човече, до толку се неспособни. Уште еден доказ дека Западот воопшто не го бива е тоа што немаат поим што да прават кога ќе завршат со нуждата. Тоа што стариот Рим ја измислил канализацијата не е важно, оти во новиот абер немаат дека низ неа поминува дрво. Видиш ти, они хартија не знаат, тоалетна, како се прави. Тоа што им кажа Путин. Еве неќете нафта, неќете, еве и дрва. И дрвата се кај нас у Сибир. Ние правиме гъс, таму и викаше да ви исцепам. Ние правиме гъс папир. Ај сега со што ќе бришете гъс? За да не заглавиме во нивното незнаење и да останеме дури и без тоа што треба да се избрише, нашите побратими од Австралија ни нудат најдобро решение. За Македонија да им се стори all right, тие да си останат на запад, а ние да му фатиме на исток. Македонија треба да му речи: "Вие сте коруптирани и ние не сакаме да дојме со нас", и да си оде право во Русија. Чини не чини со Кина, Русија, Индија. И на крајот, по сиот овој конспиративно-идентитетско сугестибилен галиматија, само песна може да ја скроти душата. Естетиката, како и музиката, е прашање на вкус. Сепак, кутлешкото знаме во комбинација со четничка капа одговара на модните трендови. Фали уште маичка со ликот на Владимировиќ. Тоа би било вистинскиот избор за совршен изглед.